исподелувајте безгрижно цело лето. Одберете Smart Postpaid со вклучен интернет и разговори во роаминг и влезете во игра за бесплатни авиобилети за двајца до вашата умилена дестинација. Иако сме со слика во Струмица, пенал за екипата на Малме. Ке го видиме тоа, предпоставувам, уште еднаш судијата од Украина Жапченко покажа на белата точка. Еве акцијата на Бергет и стартот на Гачевски. Стартуваше Гачевски и веднаш реагираше судијата Жапченко и покажа на белата точка. Голема шанса за екипата на Малме да дојде до предност во Струмица. 16-та минута. Капитенот Розенберг очи во очи со Гачевски, кој заработи жолт картон. И тоа е 1-0 за Малме.